Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Имаме конечно представник на Фудбалската федерација на Македонија, потпредседателот Лазар Ракиџиев. Дали се слушаме? Да, повели се. Ало. Што договорено, ако можете, очигледно имате бизнес и зафатен сте, па еве телефонски ќе се обидеме. Ака, многу обвинувања. Не само за ова раководство, секое раководство на Фудбалската федерација. Кој време сте таму? Па јас сум од 2013 година. А чии со... Како член на управен одбор, а од минатата година, колко подпредседател на Фудбалската федерација на Македонија. Сега има и пријави. Прочитавме една вест дека најмалку десетина луѓе се под истрага за околу 4,5 милиони евра. Вчера беше објавено, мислам дека најден он. Зошто вие прифативте, мора да ве пофалам, се обидував со сите други, зафатени беа, зошто не излегувате да зборувате? Ако не сте виновни, не можете да се плашите. Па види сега, во интерес на истрагата, не ни е дозволено да зборуваме. Оној што е крив и виновен, кој направил криминал, нормално ќе се одговара на тоа. Така, зошто? Да, прво ќе излезе на виделина. Вие сте бизнисмен. Вие рековте дека во Велес сте инвестирале во игралишта, во клубови, во спортот. Точно. Кажете ми, затоа што постои едно мислење, таму во фудбалот се закачени обично луѓе кои што немаат пари, тоа им е прибежиште за да земаат нешто повеќе, да добијат или хонорарче, или патување. Вие која влеговте таму? Како реагиравте на таа состојба? Иша, јас сум влегол тука за интерес на фудбалот најпрво во Велес, значи потекнам од Велес, основав клуб во 2003 година во Велес, се такмичев. Го избуткав клубот, помагав во едно и во Борец, помагав на сите општински лиги, клубови од општинската лига и не одеше работата најдобро. Па е во времето зборува веќе 2003 година давам. Во 2007 се обидовме со мој пријател да влеземе преку избори во Оштинскиот фудбалски сојуз во Велес во 2008 исто. Не успеавме, значи. Близко бевме. Конечно во 2012 се кандидирав јас и станав председател на ОФС Велес во редни избори. Во моментот го затекнавме сојузот со долгови, со околу 250 регистрирани играчи, мала општинска лига која ќе одиграше 2-3 кола и така натаму. Во моментот во Велес има околу 1900 регистрирани играчи, Оштинска лига, Пионерска лига, Кадетска лига, масовно со фудбалот, Борец ја влезе во прва лига, успеавме да најдеме спонзор. Господин Ракиџиев, да ве прашам само нешто. Рековте мала општинска лига, одигравме 2-3 кола и така. Како успеавте да ја регистрирате таа општинска лига и како ФФМ ја прифаќаше таа? Не знам, јас сега зборам во времето во 2004, 2005, 2006, 2007 година. Нити знаев, нити знаев како функционира ФФМ тогаш. Јас бев тогаш пионерче во фудбалот. Човек кој има собствен клуб и се бори... Ето беше за во ваше време, кога бевте во управен одбор, како функционираше лигата во Велес? После функционираше перфектно лигата, функционира до ден денески. Зборуваме за време кога јас формирав клуб. Значи, не ни знам кој биле во Фудбалска федерација тогаш. Ракиџиев? Види, јас сум човек кој не ме интересира минатото. Јас гледам сега и за натаму. Значи, да се подобрат работите, да дојде фудбалот на едно заедно ниво. Не сум само јас представник од Фудбалска федерација, ете го и Ѓоре исто Јовановски. Поздрав и до него. Кои се последните решенија, планови што ги разговарате, што ги договарате на управен одбор? Еве, околу инфраструктурата. Кажавме, милион проблеми има. Сега... Дел е одговорност на Фудбалската федерација, дел на локалните самоуправи? Вака, сега. Се каснат хет-трик програмите не ради Фудбалска федерација Македонија, ради
делот кој што општините не си ги извршиат своите обврски. За да се оди на наредниот чекор. Значи, слушав некој слушател од Куманово, вика, дали се доведени федерација во Куманово. Лично јас и сегашниот председател бевме во посета на Куманово, во разговор со градоначалникот, и наредни проекти ќе се преземат и во Куманово. Ќе се преземат здрави од пролети, санација на неколку терени на третолигашки екипи, да се подобрат соблекувалните инфраструктурата, кои што зборуваме клубови се такмичат и сами се одржаваат и се организираат, значи допринесуваат нешто. Дали може да разговараме на таа тема околу ова извршување на обврските кои што ги имаше Фудбалска федерација и општините? Јас по моји информации ќе се сложам со тоа дека најголемиот дел на вина ја има во локалната самоуправа. Е сега, бидејќи преска, ако слушавте, ние разговаравме околу менеджментот. Кој потпишал такви договори во кои што не е предвидено санкција за другата страна доколку не го заврши договорот на време, со што директно штети на фудбалот во Македонија и на новите проекти кои што чекаат? Вака се, не би рекол дека нема санкција. Има не санкција, немаме нови проекти. Која кажа, кога било локалната самоуправа е дел од државата, така? Државна институција. Кога било државата санкционирана? Не дали е предвидено во договорот? Не е поентата да санкционираш некого, поентата да го завршиш проект. Може да ви ќе се долговлече, малко, ама ќе се заврши. Да ви дадам пример. Истиот проблем за да стадионот у Велес се заврши, кој имавме и ние со локалната самоуправа. Па морав јас, од собствени средства со мојата фирма и со неколку моји фирми, што се подпомагачи, да ги изреновираме со облекувалните, да завршиме некои други зафати, за да може да функционира стадионот како што треба. Тоа е за секоја пофалба. Добро, само да ве прашам, господин Ракиджиев, кој ќе контролира тие работи? Тука беа споменати огромни бројки за соблекувални, односно огромни суми. Немаат никаква логика, освен дека станува збор за корупција. Па не знам за каде се е точно да. Грчевски, сумите. Соблекувалните кај Фудбалската федерација, што се направени 500 квадрати метра, тие се направени во 2014 година. Тогаш се пуштија во употреба. Значи, во неколку наврати, јас кажувам дека таму постојат огромни коруптивни скандали, значи, за одредени емисии давав и податоци на фирми кој бил надзорен орган и така натака. До ден денеска никој ниту го демонтираше, ниту пак ги дават документите да се извршат, нели? Сумата, кажете, сумата. Сумата е 1.800.000 евра. Плюс, за 500 квадрат. За 500 квадрат. Се извинувам, само да се навратам на ова прашање што го постави Драги, кој ја санкционирал државата, ако во договорот за соинвеститорство стоит одредена санкција од типот на плаќање пенали за неизвршување на одредени работи, значи веднаш се поведуваат спор, кој што спор завршуваат со присилна наплата, односно преземање, односно тој што ќе инвестират и што ќе ги извршат работите, го задржуваат правото на повисоки каматни стапки да наплати тот државата за целата таа работа. Тоа е тоа обезбедување, викаме финансиско обезбедување. Добро, да го слушаме Ракиджиев, па со вас ќе заврши. Повелете. И ќе влеземе во еден лавиринт во судски постапки кои ќе траат во недоглед, а стадионот ќе оди така и ќе се распои и ќе се крадат делови и работи таму што се донесени да траат таму. Не би се служил дека ќе има судски постапки. Добро. Ракиджиев, да завршуваме со... Да не во тоа, си има таму судски органи за нешто што е градено и колку е платено, па ќе си биде тек на расплата за тоа што не смеем ја да зборувам во интересни страјаци. Така, добро, ја, уште нешто. За сега, натаму, иако не сме виделе, да рече, може да би таа иста лично што вие споминјате, може би крадува и во ваше време таму, или не знам, многу години уназад. А, во времето на Хаджеристески.
Да, па може би тие 50 години што ги споминаат се од тоа време, може да не се од сега, тоа викам, во интересни. Про, вие како член упрен одбор. Ке дойде до расплет и ке видиме кој, каде а, се. Како член упрен одбор. Морам само да упаднам, само да упаднам. Значи станува збор за спроведено поднесена пријава за период 2015-2018. Така да тој период вие што го спомнувате не доваѓат во предвид да види тоа фатен со таа пријава. За вие ќе кажете застарело тоа. Не, застарело. Ракиџев, како член на управен одбор, имате право гледате, тој ви обврска финански извештај. Не беше ништо сомнително од вас што сега излегува на површина? Па има постои ревизорска куќа, која ја прави таа ревизија на таа финансиска сметка. Во завршна сметка, во извештај, гледате тоа што ви е доставено и тоа што ревизорската куќа го прегледала и ви рекла дека е во ред. Ако една ревизорска куќа земала обврска да ја прегледа завршната сметка, да каже дека е во ред, тоа што таа ревизорска куќа се одговара за тоа. Добро, тие приватните за пари се може да прават. Еми, сега да ви прашам... не можеме да бидеме да, суди или обвинители да некој обвинуваме, али тоа што ние... Не, нема како бизнисмен, треба да имате малку, сигурно имате поголем сен за ако некој па, ви прави финти, ако некој се обидува да ве краде. Па, што фали по тамо, у полицијата да се прави на своји работи. Да ме прашам, да дали се одлучувате за платите вие? Си има секретаријат, има главен назначен секретаријат и тој одлучува за платите. Вие немате никакво влијание тука? Не, ние можеме само да го прифатиме предлогот. Затоа што Панчев ја спомена високата плата на Георгиевски, например. Би, високата плата на Георгиевски е донесена пред ја да доедам во управен одбор. Значи имаше еден период од 6-7 месеци со друг управен одбор. Што мислам дека е во ред, заради тоа што има контролиран одлив према него на парите. А да се навратиме назад, колку одлив одело, кој наводно немало плата, а се трошеле пари на патни трошоци, на софри, на неконтролирани паркинги. Се испумпувале. Се чекај што се вракеле поврат на пари и ретрогирава. И вашите приходи да ги знаеме, на членовите на управен одбор. Би требало јавността да ги знае. Тоа е друга тема на мова. Добро, одлично. Добро, кажете му уште нешто за плановите и да завршуваме. Затоа што јас поставив и прашање. Со масовност на развој на футбол, да се подобри инфраструктурата и понатаму ќе продолжиме со проекти, со хет-трик програмите, да се опфатат сегде. Слушатели поставува прашање, може ли ФФМ, например, на клубовите, да им ги плаќа пионерските, младинските школи, луѓето кои што немаат пари да платат за тренинзи, а имаат деца кои што сакаат да тренираат, кои што се талентирани, а не може да си го дозвола тоа? Па ни едно дете што е талентирано и што не може да плати, не е вратено, јас мислам дека од фудбалска школа. Барем кај нас во Велес. Ние правиме една програма каде што се опфатени основните школи, се прават од две недели турнирски систем, секоја школа да си направи своја репрезентација, у која се уклучени пионерските школи во клубовите што имаат, они деца што не тренираат у клубови, се во репрезентацијата на школите и преме еден турнир за заедничко такмичење и сите они деца талентирани, се повикани и да учествуват во некој клуб без надокнада на средства. Сите ветерани во Велес се уклучени во Оштинскиот фудбалски сојуз. Значи, истото ја важи и за федерација. Секој што сака да помогне и мисли на некој начин дека ќе донесе допринес, вратите се отворени. За жал, секоја се разговара само за пари. Да. Благодарам. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.